Лидерот на Демократската партија на Албанците, Мендух Тачи, на синоќешниот митинг побара од жителите на Тетовска Мала Речица во следните денови да разговараат со сите луѓе што сѐ уште се двоумат за кого да гласаат на престојните локални избори и да ги убедат да го поддржат кандидатот на ДПА, со што ќе покажеа дека не се согласуваат со сегашното водење на политиката во Македонија. Почитувани граѓани, овие избори се многу важни за нас. Албанците како никогаш досега се понижувани и омаловажувани, а во целата оваа состојба соучесник и актер е ДУИ. Како мислат оние господа да побараат гласови во Тетово, кога ништо не направија за овој град и не само што немаат инвестирано ниту денар, туку и ни пречеа преку Општинскиот совет? Професорот Беџети максимално се залагаше да ги амортизира ударите од централната власт и Советот на општината, и затоа сега на овие избори ќе победи. Кандидатот за градоначалник за општина Тетово, Сади Беџети, најави нови проекти кои би ги реализирал во следниот мандат, а и потсети на сѐ што досега направил за Мала Речица. Почитувани граѓани, вие знаете дека имав многу опструкции од страна на мнозинството во Советот на општина Тетово. Иако ми ги одлагаа речиси сите одлуки и решенија, јас продолжив и не застанав со работа. Моја желба беше да го завршам што поскоро проектот за водоснабдување на Тетово, независно од опструкциите што ми ги направија оние што не го сакаат градот и доброто на тетовци. За 2 до 3 месеци ќе славиме за овој голем успех. Убеден сум дека поголемата победа што ќе извојуваме на 24 март, општината ќе работи непречено. На митингот свој говор имаше и носителот на советничката листа, Дурим Љума.